Dobar den, Sanko. Dobar den, Čurba Čipetko. Mašala, mašala, bravo zbe. Deneska mnogo ubava i golema riba si fatila. Ubava, golema je. Pa i mene da mi se nasme malko srećata, da zarabotam troja groš pojke. Ne drugo, da odnesam nešto doma na djecata, na sofra da im stava. Koliko i baraš, a? Pravo da ti kažem, Čurba Čipetko, jas nekako se vrzav za ribava. Što zbaraš? Da, pa se mislom dali da je prodao. Ama eve, za tebe, ako si rešil da je zemaš, eve, daj 5 groša i nosi je. Koliko? 5 groša i Čurbađi. Abe, kakvi 5 groša, šo ti je tebe? Šo misliš ti, be, ti sagaš sve na riba da se zbogatiš? E pa Čurbađi, ti sam reče koliko golema i uba riba, pa vakva uba riba se koji den ne se faća. Ubava, 5 groša, ne. E pa toliko mi čini Čurbađi, pa sega ti kako miluvaš takav presi, ja za pomalku ne adavam. More, šo je uba riba, a? Ovo da ti je mirak da je gledaš, ne da je jadeš. Na zdravlje neka ti je gospoda, Čurbađi. Ne, ja kupovam. Mnogu skapo ja dava. Skapo? Za mene može skapo za mojava siromaštija, ma za tebe, Čurbađi. Ajde, frli nekoja para na gosti si. Ale, ti možeš tako da zboruvaš, a što nemaš što da čuvaš. Mi su krpenje konduri toliko može da se nauči. Sikoji su srećata i znajenjeto što gi ima. Toko, koliko reči deka ja davaš ova ubavina? Pa, prijatelje, koliko što mu rekom na Čurbađi, 5 toliko i tebe, 5 groše i tvoje. 5 veliš, a? 5. Čekaj da vidim da li je. Imam. I nekoj mangarke mi ostane. Ti, Čurbađi Petko, ne azimaš riba, a? Taka? Ne. Toliko pari za ta riba ne dam. Pozdravlja si, jadeš, prijatelje. Samo košnicata ušte utre da mi je vratiš ako možeš. Ušte večer, Canko, ki ti je donesi. Ajde. Pozdravlja, Čurbađi Petko. Vidi go, Bog. Lijep nema da jade doma, 5 groša za jedna riba dade. Barite kako popa da gi našu. Kupu. Domaćinke, vidi što sam ti doma. Mile bre domaćine, odkaj ti se pari za ova riba? Pak da ne si zemal na zajem, a? Imam токму толку колку што ми треба за рибата и нешто ситно ми остана. Ми платија верезджиит. Да ти кажам дека ти се лутам, ќе те излежам. Душева ми е изгорена да касне нешто убаво. А и децата ќе се радуваат. Ама, многу голема ми се гледа рибава, бре домаќине. Немаше некоја помала? Немаше, ама ти не бери гајле за тоа. Испржи за вечера, другото посоли го и... ќе ни се најде за друг пат да се нагостим. Е, Арно, велиш, да испржам, ама ниту масло имам, ниту сол да ја посолам. Дај го шишето, ајде, ќе одам да купам масло и сол. Ке ги дадам и последниве мангари. И утре еден, билки, некој ќе скине, некоја кондура, јали опенок, ќе ги донесе да ги закрпа. Е, така е. Ајде, оди, побрзо да си дојдеш. Ти жива, ќе почнам да ја јадам. Кај си трнал, бе, крпачу? Малку ти беше вчера шо фрли толку пари за една риба, са уште ќе одиш нешто да прикупиш? Ај, не си игре дрндупки со мене, Чурбаџи. Арно и таа што ја купив, оти кој знае кога пак ќе можам да купам. По масло и по сол сум тргнал, зашто и тоа немало, па ме прати жена ми да купам. Слушай, Илија, јас се сакам да дојде со мене дома, кај мене. Има бенди и контури троа подкинати. Сакам да ти ги дадам да ги закрпиш. Ке дојдам, мене тоа ми е работа. Рибава може да почека, ајде, додека да завршам работа, жена ми ќе завршам. Ајде. Ебе, рибава му, јо. Thank you.
гледаш златници, га? Ова е само еден дел. Има уште пет пати по толку. Ова ти го кажувам, за да видиш колку си недомаќен. Толку пари даде за една риба, бе. А јас може фрибаро со се куќа да го купам. И пак не ја купи фрибата. Така пари не се фрлат. Како да ти кажам, Чорбаджи Петко, сакам да ги израдувам жената и детето. А тебе, те гледам и не можам да ти се изначудам. Зошто оку пари в изба чуваш? Во гроблики ги однесеш. Ами животот се живе додека си жив, а после... Е, затоа си сиромав. Тебе умне ти доаѓа. Така си кроен. Слуша само, бери. Ова што го виде, на никого ни збор. Ти текна. Шо си видел, не си видел. За оваа работа ни жена ми дури не знаеше. Разбра, ова ти окажувам, за да ти докажам дека така се чуваат пари. За оваа работа да не бириш, Гајле. Не е моја работа да знам колку имаш и што имаш. Секој со својата среќа и умот што го има. Оти, мене така ми било речено. И јас не ти завидувам. Туку пак една работа ќе ти кажам. Зошто толку пари визба чуваш? Од тебе не сакам ум да чујам. Оти ти имаш ум, ке имаш и пари. Така е, арно велиш. Туку ај јас додам, оти ме чека жената и децата. Кондурите ќе ми ги дадиш? Какви кондури, бе? Какви кондури, Илија, бе? Ти гали, бе, мене ич не си ме разбрав, бе? Разбрав. Туку си велам да не имаш некои кондури да ги закрп... Не е работата во кондурите, еј! Ај, отидов јас. Ме чека жена ми, да знаеш жена ми каква риба прави. Прсти да излиш. Оди, ајде, побрзај. Добар ден. А Илија работа, Илија? Па, да си жив и здрав. Како си? Благодарение на горнион. Арен сум ти, како си? Со маките на другите се тешим. Имало и полошо, затоа не се жалам. Дома, здрави, живи, сите сме арни. Оти не се рекол за джаве, дај ми Господе здравје, другото сам ке си го најдам. Е, ова убаво го кажа. И да знаеш, голема вистина е. Ете, Чорбаджи Петко. Што си чул? Не си чул? Не сум чул. Да не е болен нешто? Не е арен? Добре, газда Илија. Добре, Илија. Имаш дуќанче. Толку народ врви тука. И никој ништо да не ти каже. Ма што? Умре, Бог да го прости. Умре? Умре, умре. Кога? Ај, нека му е лесна земјата. Кога? Ебо ете, изутрина му се слошило наеднаш, се струполил на земја и така останал. Пупунец. Еј, што ми е жал за Чорбаджи Петко, а сам, домакинката сега и тази отиде. Сега роднините очи ќе се извадат кој да шо да земе, а? И да знаеш дека веќе почеле да се расправа. Уште не го закопале човекот, а тие почеле да се карат. Де ова е мое? Де ова е мое? Де, јас сум од брат, јас сум од сестра. Брезил, сработила си, што да ти кажам. Вистина, велиш. Убаво му кажав. Што си му кажав? Ми кажа една работа да не ја кажувам, јас на никого ништо не кажав, оти така ми рече, Чорбаджи Петко ми рече, на никого ништо не кажува. И така, си остар. Добро, како и да е. Јас и ти да одиме и да го испратиме пред Бога. Да одиме како неќе сме оделе, да одиме некоја свеќа да му запалиме како што е редот. Ајде, да ги оставам работиве и ќе дојдам. Добро, ти ќе ме стигнеш, па заедно ќе одиме. Ајде. Thank you.
и ниви, и лозја, и кори, и добиток, се. А куќата? За куќата не знам, не прашав. Ти кажав за се да прашаш, ама кому да кажувам? А и ти што си запнал со таа куќа? Да не ја купуваш? Може и ќе ја купи. Да, ќе ја купиш со вошки. Ај, престани. Ќе одам до дуќа. Може ќе сретнам некој човек што знае за куќата. Куќата па куќата. Е, бре, не токму човек. Ке чекам некој да помине, па така оддалеку ке го прашам и ке дознам. А, еве го тој што најмногу ми требаше. Добар ден, Стрико Илија, како си? Добар ден, Нацко. Добар сум, ти како си? Кај си тргнал? Кај сум тргнал? Не прашувај. Кај кадијата? До кадијата ли дојде работа? Не до кадијата, преку кадијата. Кога си имаш работа со нетокму народ, така ќе биде. Не до кадијата, до царот ќе дојде. Се поделивме. Се расправавме, се каравме, ама некако поделивме. Ех, кога дојде работата до куќата, тука веќе немаше делење. Секој вели, треба тој да ја земе. А јас мислев дека моја ќе биде оти сум братово дете. Братучедот запнал, тој бил сестрино дете. И така решивме да ја дадеме на телал, да ја продадеме. Така решивте? Ќе ја продавате? Зато одам кај судијата, да му кажам да пушти телал. Па кој ќе даде најмногу, негова нека биде. А моја требаше да биде. Моја, ама немам сила да се расправам по судови. Види, Нацко, поарно е да ја продадете. Додека да се моташ по судови, векот ќе помине, вака ајрки им видиш на парите. И јас така мислев. Мислев, размислував, си велам, кој ајр од парите, ако се збудалам по судови, не знам дали ќе ми ја дадат. Ај, оди, оди, не премислувај се. Уф. Убаво што го направивме муабетото, ти ќе пукнев од мак. Ајде, ајде, Нацко. Како да им кажам за златото, кога Чорбаджи Петко ми рече дека на никому ништо не кажал. Ми рече дека на никому ништо не кажал и јас на никому ништо да не кажувам. Чекај сега малце да се подразмислам. Како да ја купам куќата која ќе ја дадат на тело. Беше на чешма? И кога не сум била до ова време? Викаше тело од посокаци? Викаше. Викаше, ама јас бев далеко и не пара чув што вика. Ама потоа... Дојдов поблиску, ама пак не можев да чујам. Е, потоа, кога тргнав наваму... Потоа. Знаеш или не знаеш што викам? Па тоа сакам да ти кажам, бре. Потоа... А, пак тоа, потоа. Што потоа? Потоа, ја сретнав Славка. На Славка и кажала Јорда, отија дале куќата на Чорбаджи Петко на телал. Тоа било викањето. Најпосле се разбравме, тоа сакам да го чујам. Знаеш колку и барат? Најмалку 10.000. Ама кој ќе даде повеќе, тој ќе ја земе. Е, сега така и кажала Славка на Јорда, Јорда, мене. А ти пак мене. Одам надвиќе. Чекај да ти го дадам ручекот. А, не ми треба за денеска јадење. Денеска не останувам надвиќе. Ќе си дојдам, имам на ум некоја работа да ја средам. За ручек сум дома. А, како тргнуваш, ти не треба ич да одиш. Оти еве го, дојде ручек време. Ај, престани, дојка те слушам и вечера ќе ме фати. Ајде. Пак јас крива излегов. Е, да видиме сега како стојат работите. Е, од каде на каде па ти дојде да се распрашуваш? За многу ми намисле, па ти ќе дојде да ти прашува тама за тебе. Ич, на крај, на паметот не ми идеш. И зошто прашуваш? Ма јас, Кадио, не прашувам за себе.
туку за една роднина од Стамбул. Собрал убава пара, па ме моли да му купам куќа и да му ја наредам за кога ќе дојде на готово да си влезе. Еве, писмо добив пред два месеца, куќа не можам да најдам. Не може да најдеш. И ова со Чорбаджи Петко се ја лага. Мислам, ти се погоди. Е, погоди, се погоди. Куќата е убава голема, таван, таква како што сака братучедот. Братучедот, велиш. Од каде бе тој братучед? Такво нешто немам да се ја слушна, тоа ти имаш некаков роднина. И ние не знаевме дека е жив. Одамна е отиден од овдека. Кога еве пред два месеца прати прво абер по еден човек, после писмо, братуче, куќа да ми купиш. А, так. И добро, и сега. Вак како стојат работите, да ти кажам. Почнавме со 10.000. 10.000? Ама, тој да некој луѓе дава, надава, стасавме до 15. 16, ако дадеш, може да ја земеш. А, добро, Кадио, а ако ти кажам дека давам 16, ќе ми го дадиш клучот од куќата, да ја видам внатре каква е, убава ли е, што треба да се докупува, да му кажам на братучедот колку фазла пари да прати. 16, ако дадеш, ќе ја земеш куќата. Ама клучот не можам да ти го дадам. Не можам да ти го дадам клучот, зашто од кај знам јас ти дали ќе се вратиш. А ако остаиш 1000 капар, е, тогаш бидува. Тогаш, знам, оти ќе се вратиш. Така е, прав си, Кадио. Сега ќе одам да најдам пари за капар и ќе дојдам. И ќе молам Бога никој да не ја купи за повеќе. Дуже, и гледај да дојдеш порано, разбираш? Ке дојдам, да. Ке дојдам. Хајде, се здрави. Пак се тепат. Гоце! Осте го, брат, ти слушаш? Кој ти е тој роднина од Стамбул? Толку години сме заедно, никогаш не си го спомнал. Ти кажав се што требаше да ти кажам и престани да зборуваш. Сега ќе одам кај Наума, да му ги земам парите, после ќе одам кај Кадијата, да му ги дадам парите за куќата. И од кај знаеш дека Наум има пари и дека ќе ти даде назае? Или ти реков дека бев кај него и дека ми рече, ќе ми поземи пари? Оу, ми кажа. Ама сношти многу ми се спиеше, сум заборавил. И пак да заборавиш. Разбрат? Разбрат да заборавиш се што сме правиле муаве додека не се заврши работава. Разбрат? Разбрав. Ај оди кај Наум, а јас ќе појдам кај Славка на муавет. На муавет? Кај Славка? Да седиш дома додека не сум се вратил. Разбрат? Разбрав. Никаде нема да одам. Кој ќе чека да се врати? Да ти се множат годините, Кади бабе. Аш по смахери. Еве ги парите, како што се заговориш. Така. Еве и клучевите, како што се договоривме. Ако ја ти се вратиш од Стамбул, ќе ти ја дадам и та пијат. Кадио, ми прати глас братучедов, дека може ке пуштел пари, па може не треба до Стамбул дода. Ај сега ќе одам до куќата да видам што треба внатре да се докупува, да му кажам на братучедот. Нека му е субаво куќата. Сполај ти, Кадио, сполај ти. Доста да му ги вратам на Наума. Ој е, ќе му ги
однесам на кадијата и за две недели ќе си ја земам тапијата. А вие чекајте ме тука, ќе дојдам утре да ве земам, да не седите сами. Ти велам, газда Петко, ми рече никому да не кажувам ништо и никому не кажав ништо, си останав на зборот. И не за джабе велат не кому било речено, туку кому било печено.